Убиство ја потресе Битола во раните утрински часови, каде 33-годишен маж се сомничи дека со нож ја убил својата 31-годишна сопруга. Според првичните информации, жртвата починала на местото на настанот како последица на здобиените повреди. Денеска полициски службеници од секторот за внатрешни работи Битола го лишија од слобода 33-годишниот А.Р. од Битола. Тој се сомничи дека утрово околу 6 часот и 40 минути со нож ја нападнал неговата 31-годишна сопруга А.В. од Битола, со која не живееле заедно, а која од здобиените повреди починала на местото на настанот. На местото на настанот интервенирала екипа на итната медицинска помош, а дежурен лекар само ја констатирал смртта на 31-годишната жена. По настанот, осомничениот е приведен во полициска станица и се наоѓа во притвор. Дежурен јавен обвинител од Основното јавно обвинителство Битола изврши увид на лице место во населбата Баир, каде една жена беше лишена од живот. Издадена е наредба за обдукција на починатата, а од местото на настанот се подигнати траги и материјални докази кои ќе бидат предмет на вештачење. Осомничениот за извршување на кривично дело е лишен од слобода, а за натамошниот тек на постапката против него обвинителството ќе ја информира јавноста. Надлежните институции започнаа истрага за целосно расветлување на случајот, а во координација со јавен обвинител се очекува против осомничениот да биде поднесена кривична пријава.